До крајот на 2020 година, според статистиката на Агенцијата за вработување, подрачна единица Гевгелија за регионот што го покрива, вклучувајќи ги и општините Богданце и Дојран, евидентирани се 2116 лица кои бараат работа. Од вкупната бројка, 200 лица се од Дојран, а 480 од Богданци, а останатите 1436 лица од Гевгелија. Споредбено со 2019 година, кога бројот на невработени лица изнесувал 864, во 2020 бројот на лица кои бараат работа се зголемил за 144%. Во ова статистика се вбројуваат отпуштањата од услужната дејност, бидејќи ковид пандемијата предизвика сериозни економски последици и затворање на граничниот премиум. Паѓањето на границите, дали се чувствува паѓање на работата општо овде во Гевгелија? Сигурно се чувствува, мислам. Па за тие што имат продавници, за тие што имат пилјари, сигурно се чувствува. За казината не знам, веќе оти не одам таму, сигурно. По Гевгелија поодамна се чувствуваат работите во критична ситуација со вработувањето. Има и лјадници, лјадници испуштени, луѓе се иселуваат млади и секој ден ќе биде се покритични, пострашно. Не знам, јас не работам ништо тука во градот. Во југоисточниот регион во кој влегуваат 10 општини за календарската 2020 година, за разлика во 2019-та, бројот на невработени лица се зголемил 5552 лица или за 75%.